Има ли логика во нелогичностите? Домаки ни доаѓаат попишувачи. Во ресторани се седи без маски. На улица се шета со заштита, а се предлага полициски час. Отие зголемена бројката на ново заразени од COVID-19. Бројни реакции по предлогот за нови рестрикции. Граѓаните велат, се турка попис и ни се продава дека тоа е безбедно, а од друга страна, ќе не затворат дома. Кафолинијата работа до 21 часот и се преполни, а од 22 часот ќе поведуваат полициски час. Една од клучните прашања која го наметнува јавноста е, дали покрај ризикот од ширење на вирусот, власти понатаму ќе ја турка статистичката операција. Или пак паралелно, со поведување на полициски час, ќе се стопира и пописот. Алфа побара став од статистичарите. Директорот на заводот вели до одржување на пописот имало време. Дотогаш, тие ќе се подготвувале пописот да почне на 1 април. Но ако има препорака од Комисијата за заразни болести, истиот да биде одложен, а владата со одлука тоа го потврди, тие ќе го почитуваат тоа. Имаме уште 23 дена, ако не се лажам, до почетокот на пописот. Не знаеме каква ќе биде ситуација. Комисијата за заразни болести дава препораки, а владата ги усвоила и ако оценат дека нема во тој период има услови за да пописот, ние ќе мораме почитуваме тој бидејќи ќе се услови на влада и ќе биде за сите ќе важи, ќе важи за нас. Меѓутоа, се додека тоа не се случи, ние мораме да ги правиме сите подготовки и да тргнеме во операција додека ако немаме одлука на владата за тоа дека треба се стопира заради таа заради причина од пандемијата. Симовски вели дека технички гледано, полицискиот час нема да им пречи на попишувачите да дојдат по домакинствата. Оти би работеле од 8 часот наутро до 20 часот навечер, а полицискиот час ќе почне од 22 часот. Дали доколку не се одложи пописот, тие како институција ќе реагираат истиот да се одложи, Симовски рече дека засега немале таква можност. Не можеме да се гледаме ништо во моментот, бидејќи не знаеме како ќе се одвива состојбата. А од друга страна, не сме ние слушни, во тој дел, најмалко сме слушни, да побараме заради таа етапа причина. Доволно се свесни и во самата комисија, бидејќи се на максимална услуга на наша комисија во овој дел да ни дават препораки, да ми се гледат што треба да правим и како треба да правим. Предходно премиерот Заев на прашање на Алфа за тоа дали ќе се одложи пописот заради високите бројки, рече попис кимало, оти протоколите биле направени во месец ноември, кога бројките биле 4 цифрени. Последните неколку месеци, многу држави од Европа го одложија пописот заради пандемијата. Последна држава од регионот која го одложи пребројувањето на населението е Хрватска, која требаше да започне со попишување во април, но го одложија за наесен, ако здравствената состојба тоа го дозволи.